Техничката влада е законска обврска и точно се знае кој во неа предлага министри, истакна денес премиерот Димитар Ковачевски. Од партијата ВМРО-ДПМНЕ треба да предложат министер во Министерството за внатрешни работи, министер во Министерството за труд и социјална политика и другите политички партии, како што е наведено во закон, тука веќе зборуваме за оние кои што се од власта, да предложат дополнителни заменици министри во труд и социјална политика во овој случај, а од ВМРО-ДПМНЕ да предложат дополнителен помошник, дополнителен заменик министер во Министерството за финансии, во Министерството за земјоделие и во Министерството за информатичко општество и администрација. На прашањето што доколку ВМРО-ДПМНЕ не ги даде своите предлози, Ковачевски одговори: Гледајте, тоа е законска обврска. Значи, како што е законска обврска на 100 дена пред одржување на изборите, претседателот на владата да поднесе оставка, што ја ќе исполнам мојата законска обврска, исто како што другите претседатели на влада пред тоа ја исполниле својата законска обврска, и како што другите политички партии пред тоа ја исполниле својата законска обврска, сметам дека не постои причина во овој случај ВМРО-ДПМНЕ да не ја исполни својата законска обврска, бидејќи тоа предлагање произлегува од закон за влада и од закон за избори. Според Ковачевски, Македонија од 2016 година има изборни процеси кои се оценети како демократски и истото го очекува и на следните избори на 24 април и 8 мај.